На вториот ден од гласањето за предвремените парламентарни избори своето право на глас ќе можат да го остварат затворениците, лицата во домашен притвор, внатрешно раселените лица, како и болните и немоќните лица. Вчера под посебни протоколи гласаа осум граѓани од југоистокот, односно шест од Струмица и по еден од Гевгелија и Босилово, заразени со ковид-19 или кои имаат решенија за самоизолација. Денеска гласаат затворениците, раселените, болните и изнемоштените. Право на глас на предвремените парламентарни избори во југоистокот имаат вкупно 148 780 гласачи запишани во избирачкиот список. Гласањето утре ќе трае до 21 часот. Портпаролот на Државната изборна комисија Шабани на денешната пресконференција ги оцени како шпекулација информациите дека резултатите од вчерашното гласање на лицата позитивни на ковид-19 се веќе познати. Гласачките ливчиња се враќаат во кутијата на основниот избирачки одбор без да се отворат. Истата таа кутија се користи и денес доколку избирачкиот одбор има гласање на болни и немоќни лица. Гласачките ливчиња од гласачите позитивни на ковид-19 и гласачките ливчиња од гласањето на болните и изнемоштените лица се вадат од гласачката кутија пред да започне гласањето в среда, изјави денеска Шабани.